Ние, како ново раководство, заедно со сите вработени, лично ќе се залагаме Реплек да стане мост меѓу австриското и македонското стопанство, трговија и индустрија. Веќе работиме посветено на тоа и сме во преговори со производители од Австрија да ги пласираме нивните производи на македонскиот пазар, а исто така сме во напредна фаза нашите производи да бидат дистрибуирани и во Австрија. За ваквата соработка постои голем интерес од двете страни, што е полезно за двете земји. Австрија е еден од најголемите поддржувачи на македонската економија, а австриските инвеститори се едни од оние кои остануваат во Македонија и даваат додадена вредност на компаниите, а Реплек е одличен пример за тоа. Австрија е еден од најголемите поддржувачи на Македонија за влез во Европската унија и се надева дека Македонија што поскоро ќе биде дел од Европската унија.